Robinson Crusoe. Глава 30. Робинсон и Петко прават нов чамец. Сега јас почнав да посакувам да појдам во земјата на Петко. Некако бев сигурен дека ако можам да им се приклучам на билците таму, ќе можеме да најдеме начин да стигнеме до Англија или Шпанија, во тие мисле дека тие луѓе се шпанци. Затоа, по неколку денови, го одведав Петко да го види мојот мал чамец, кој предходно не му го бев покажал. Тој сметаше дека е премногу мал за толку далечен пат. Потоа го одведов кај чамецот кој прво го направив, но не можев да го истуркам до водата. Петко рече дека ово е доволно голем. Сепак, не можевме да го искористиме, оти деловно беше скапа, бидејќи лежеше на слонце и дош повеќе од 20 години. Му реков на Петко дека би можела да направиме друг олку голем чамец и дека тој би требало да се замине дома со него. Ништо не ми одговори, но изгледаше многу тажно. Го прашав што му, тогаш ме праша. Зошто ти луто лут на Петко? Што направил јас? Му реков дека не сум лут. Не лут, рече тој. Зошто праќаш Петко дома далеко во моја земја? Па му реков, зар самиот не рече дека посакуваш да си таму? Да, да, рече тој, сакам двајцата таму, не сакам Петко таму, без господар таму. Да дојдам таму Петко? Го прашав. Ама што ќе правам јас таму? Ти правиш ептен многу добро, одговори Петко во истиот миг. Ти учиш диви човеци да бидат добри, им кажеш за Бог, моли Бог и живеат нов живот. Не, не, Петко, му реков, ти ќе одиш без мене, остави ме да си живам тука сам како што си живеав пред тебе. Изгледаше многу нажалено кога го реков ова, па потрча и зеде едно од неговите секирчиња, што ги носеше со себе и ми го даде. А што треба да направам со ова, Петко, го прашав. Земи, уби, Петко, оти бркаш, Петко, земи, уби, Петко, не бркај, Петко. Додека зборуваше, во очите на кутрото суштество забележав солзи и сега веќе бев сигурен во неговото пријателство и љубов кон мене. Па му реков дека никогаш не би го избркал ако тој сака да остане со мене. Потоа решив дека треба да имаме нов чамец. Бидејќи Петко подобро од мене знаеше како ви дрво е најдобар за таа намена, го оставив тој да најде дрво. Набрго најде добро дрво, го исеча и сакаше со горење да направи дупка во стеблото за внатрешноста на чамецот. Но јас му покажав како да ги искористи алатките за длавење, како што јас тоа го направив предходно. А тој брго научи како да се работи со нив. Нашиот чамец беше завршен за помалку од 2 месеци. Беше доволно голем за да може да носи 20 луѓе. Направивме цилиндрични дрва и ги наместивме под него. Па малку по малку го туркавме се додека не стигнавме до водата. Се изненадив кога видов колку добро знае Петко да управува со него и добро да весла. Тој беше учен на канила. Опрашав дали овој чамец може да не однесе од спротива, но рече да, со него добро одиме, иако силен дува ветер. Ева го, да го видиме чамчето. Голем чамец направили. Да. Да, но јас си мислев нешто за што Петко не знаеше. Да направиме јарбо и едро, како сидро, како и сидро за нашиот брод. Поради тоа му реков на Петко да пресече едно право, младо, кедрово дрво, за да направиме јарбол, а едно едро направивме некој парчиња од едрата од потонатиот брод, што успеав да ги спасам. Потоа направивме кормило за управување на нашиот чамец. Кога сето ова беше завршено, го научив Петко како да управува со брод со едро. Тој брго учеше, затоа што многу внимаваше да направи се како што му кажува и набрго стана исто толку добар морнар како и мене. Робинзон и Петко спасуваат шпанец. Глава 31. Сега веќе бев 26 години на островот. Петко беше со мене речиси 2 години, а јас повеќе од кога било предходно имав чувство дека Бог е добар што ми прати вако верен придружник. Беше сезона на дождови и моравме да почекаме подобро време пред да тргнеме на нашето патување. Но секој ден ги подготвувавме нашите работи. Едно утро го пратив Петко на брегот да најде желка. Тоа го правеше еднаш неделно поради јајцата и месото. Само што замина, трчајки се врати и пред да го проговорам, тој почна да вика: "О, господар, о, таго, о, лош." "А што се случи, Петко?" праша. "Ена онамо свика, тој едно, две, три каноа." Кутриот човек се тресеше од страв. Зашто помислил дека дошле по него и дека ќе го најдат и ќе го изедат. Петко му реков, не плаши се, ќе се бориме со нив, ти знаеш да се бориш, нели, Петко? Јас пукам, рече тој, но тие дошле многу, многу бројни. Не е важно, му реков, нашите пушки ќе ги исплашат тие што нема да ги убиеме. Веднаш се подготвивме за борба.
Ги напълнивме со куршуми 6 пушки и 2 пиштоли. Го закачив мечот на појасот, а Петко си го зеде со кирчот. Потоа тргна полгоре по ридот со дурбино за да ги видам девјаците. Видов дека се 21 на број, со тројца заробеници и три кануа. Се истоварија на брегот во близината на местото кај што имаше густа шума, близкото морето. Се вратив назад кај Петко и му реков дека сите ќе ги убијам и го прашав дали ќе ме подржи. Ми рече дека би умрал заедно со господарот ако умра. Му дадов пиштол да си го стави на појасот и три пушки да ги носи на рамото, зашто тој повеќе не се плашеше од пушки и знаеше да ги користи еднакво добро како ја. Јас го зедов другиот пиштол и трите пушки. Му наредев на Петко да биде близко зад мене, да не пука и да не изустува ниту збор, се додека јас не му речам. Потоа тргнахме, одевме од околу за да дојдеме во шумата, за да не не видат дивјаците. Им придовме од страна во близина на местото кај што се ноѓа. Покажав со раката кон едно огромно дрво и му шепнав на Петко да оди таму и да види што прават. Да видиме што правеле тука дивјаците. Јаделе луѓе што се веселеле јаѓе. Набрко тој се врати и ми рече дека се собрале околу огнот и дека јадат еден од заробениците. Ми рече дека еден од другите заробеници лежи врзан на песокот и дека него следен ден ќе го јадат. Тој не беше дивјак, туку белец. А Петко мислеше дека еден од оние за кој предходно ми раскажуваш, кој се спасил пристигнувајќи на брегот во неговата земја. Бив ужаснат и лут кога го слушна кова, но не смев да губам време, па продолживме да одиме скриени зад грмушките, се додека не дојдавме на едно мало риче, од каде што имавме целосна прегледност на она што го права девјаците, на околу 20 метри подалеко од нас. 19 од тие бедници заедно седеа на песокот, а другите двајца беа наведнати врз кутриот белец и ги одврзуваја жињата со кој лежеше врзан. Сега, Петко реко, време, мора да пукаме за да го спасиме белецот, прави како што правам и јас. Зедов една пушка и нанишанев кон дивјаците. Петко беше подготвен кога го извикав, пукај, и двајцата истовремено испукавме. Со првите сачми убивме тројца и ранефме уште петмина. Дивјаците што не беа повредени скокнаа преплашени, не знаа каде да бегат. Петко ме гледаше чекајќи да види што ќе направам следно. Зедов друга пушка, па и тој го стори тоа. Да ги збркаме, му реков и повторно двајцата испукавме. Овој пат убивме само двајца, но неколкумена беа ранети и тие пискајки трча наоколу како улави. Сега зедов третата наполнета пушка и му викнав на Петко да дојде со мене, па потрчав надолу кон брегот. Викавме колку што не држаше гласот и дојдавме до местото кај што во песокот лежеше кутриот белец. Двајцата што сакаа да го одврзат побегнаа во кануата уште при првото пукање, а по нив тргна уште тројца. Му реков на Петко да пука во нив и си помислев дека ги убил сите затоа што видов како паѓаат во чамецот. Двајцата од нив повторно се исправија, но другите двајца беа мртви, а последниот беше ранет. Додека Петко пукаше, јас му помогнав на белецот. Со ножот ги пресеков ја жињата со кој беше врзан. Известно време тој не можеше да застане исправен. Беше многу папсан. Но му дадов да се напие од шишето што го понесов со мене и тоа го зајакна. Еве го, како го спасува и му помага на кутриот човек. Ми кажа дека е од Шпанија и направи се што можеше за да ми покаже колку многу ми е благодарен што му го спаси в живота. Потоа му го дадов мојот меч и пиштолот и му реков да ги употреби зашто битката се уште не беше завршена. Тој брго тргна да ги гони девјаците и веднаш успеа да убија двајца. Истовремено Петко се бореше со нив со секирчето и со секој удар соборуваше по еден од девјаците. Не помина многу време кога сите беа мртви, освен четворица, кои успеа да влезат во кану и да веслат. Јас скокна во другото кану, викајќи го Петко да ми се приклучи. Зашто сакав да ги фатам луѓето што бега, затоа што може да се вратат суште девјаци. Во ова кану пронедов уште еден кутар заробеник со врзани раци и нозе и рече си умрен од страф. Ги пресоков ја жината и го ослободев. Кога Петко дојде, му реков да му се обрати на кутриот човек со неговиот јазик и да му каже дека е безбеден. На штом Петко го слушна човекот како зборува и го погледна в лице, силно го прегрна и го бакна и му покажа на секој можен начин колку е среќен што го гледа. Скокаше околу него, танцуваше, пееше, а потоа заплака и се обви со рацете,
па потоа повторно танцуваш и пееш. Помина мошно долго време пред да успеа Петко да проговори или да ми каже за што станува збор. Но на крајот ми кажа дека кутриот заробеник е неговиот мајка. Неговиот тачко. Браво. Чао. Чао.